блог во 9 часот во Македонија наутро, зборуваме за бенефитите од јогата. Всушност, ќе зборуваме за една јога техника која што се нарекува крија јога. Таа е филозофско-научна техника која што го реформира и телото и духот. А некако почнавме со оглед динамичното секојдневие во кој што живееме, почнавме се повеќе да се интересираме токму за бенефитите од јогата. Нада Штајнмајн е мојот соговорник денеска. Добро утро. Иако во некое време, ако ве вратам низ времето, бевте и моја колешка, сепак, веројатно и со начинот на живот, па може би со годините, како и вие ќе кажете најубаво, си доаѓа самото по себе, вие веќе сте инструктор по крија јога. Така? Се преодредивте за тоа. Зошто? Зошто крија јогата? Па вие убаво го почнавте разговорот и кажавте дека посебно и ова време, меѓутоа и моето време на новинарство беше многу интензивно. Тогаш беа војните во просторите на бивша Југославија. И со оглед на тоа имавме многу работа. Ние соработувавме исто и со вашава телевизија и ме радува што е толку модернизирано се и многу поубаво изгледа. Ви благодарам. Да. И тогаш имавме многу работа и трчавме. Знаете, вие имате и работа и семејства, и новинарите имаат и семејства, така да во тоа време ми требаше некаде да најдам мир и подобро здравје. Самото по себе веројатно дојде? Не, јас барав намерно тогаш, но најпрви најдов, тогаш не знаев ништо за спиритуалниот пат или за патот на душата или за патот како да се култивира телото, меѓутоа јас сретнав крија јогата пред 26 години и тоа ме одржуваше, тоа ми даваше енергија за еве денеска е понеделник, луѓето почнаа да работат, викендот секогаш го оставаме за семејството, меѓутоа и тоа е напорно со семејството затоа што трчаме и сакаме се да постигнеме, да уживаме и трчајки по уживањето, не стигнуваме да ја одмориме ниту душата, ниту телото. И со оглед на тоа, оваа техника е техника со која, тоа е научна техника, како што рековте, во исто време го развива и духот, го развива телото, ја развива душата, интелектот и така натаму, за да и во старост остане меморијата добра. Меѓутоа и на младите слушам дека и многу забораваат, затоа што има превеќе обврски. И многу млади луѓе, например, и жени, меѓутоа и се повеќе млади луѓе, и тоа успешни млади луѓе, кои нанадвор се успешни доаѓаат затоа што ние сите сакаме да бидеме успешни и се презентираме, меѓутоа душата си го знае својот пат и понекогаш имаме тешкоти и сакаме некаде да најдеме мир. И јас ги прашувам зошто доаѓате, затоа што велат дека неделата им е полесна. Тоа беше и мојот мотив. Ми поминуваше неделата полесно кога вежбаш јога, имаш повеќе енергија, а крија јогата е сублимат на сите јоги. Содржи и физички, содржи и ментални вежби на дишење, што те смируваат. Да, издвоивме и еве чисто да видат некои, верувам дека повеќето знаат кои се техниките на јогата, како се практикува јога, но еве преку инсертите можете да видат како приближно изгледа еден час. Ако трагачи по мирот биле претходно и повеќето како вас, веќе се сменија времињата, се повеќе се препорачува како лек, како третман дополнително кога има некакви состојби на телото. Многу актуелна спондилозата, многу се актуелни тие деформитети кои што се јавуваат со годините, а некои па и вродено ги има. И во прва линија се препорачува јогата. Во некои ситуации често знам да прочитам и луѓе кои што имаат проблеми со дигестијата. Во прва линија да им се препорача јогата и правилното дишење, дека тука всушност и дисбалансот настанува во телото. Добро, кои се бенефитите од практикување јога? Ова велиме дополнување само во третман. Да. Еве јас ја гледам оваа јогата што ја прикажувате и тоа е јога само за млади луѓе кои можат многу добро да се движат. Меѓутоа оваа јога, крија јогата е за може да почнат деца од 13-та година на животот до 90-та до 100-та година, затоа што да, додека има век, затоа што може да се вежба и на столче, нема екстремни дишења, а сепак има
физички вежби кои го држат телото да биде во форма, да остане здраво. Да. Вие рековте за бенефитот на јогата. Крија јогата е посебна јога која е научна, затоа што се концентрира на сите аспекти од живеењето. Што се однесува до здравствениот аспект, вие имате потполно право. Ние имаме вежби со кои физичка вежба со која се притиснува стомакот, тука се активира панкреасот, сите органи, значи тие функционираат нонстоп, меѓутоа ние не ги забележуваме и посветуваме внимание на внатрешните органи и со таа масажа, ако вежбате многу добро крија јога, тогаш некои велат дека никогаш нема да имате шеќерна болест или други болести, што се однесува до исхраната. Јас гледам дека се јаде секаде по улица, се трча, се јаде во одење. Ова динамично секојдневие си наметна некои кои што никогаш претходно не ни биле ниту својствени за нас, за нашето поднебје. Се знаело дека дома се руча на маса или без разлика ако не сте дома се седнува на трпеза и се руча некои навики кои што едноставно се изгубија. Точно тоа е, мојот учител ме учеше дека мора да се седне, затоа што кога ќе се седне, тогаш јадењето се симнува надолу. Ние имаме и вежби со кои јазикот го вртиме малку кон непцето, така што се создава повеќе плувачка. Таа е како мелем која има различни енцими кои ја разредува, ја помагаат во варењето на храната. Исто така имаме вежби со кои умот, со наведнување и со баланс меѓу двете хемисфери на мозокот, на левата и на десната страна, тие се одговорни за говорот и се одговорни за мислењето, така што се постигнува и баланс меѓу мислењето и говорот, така што станувате по свесни што зборувате и станувате посвесни што мислите и тоа е многу важно. Имате потполно право кога седите исправено, кога вежбате крија јога. Велам дека е поедноставна од сите други, тоа е најекспресниот начин да се постигне развој во сите аспекти на живеењето, затоа што вежбите на дишење се со нормално дишење, затоа што ние сите дишеме преку носот, меѓутоа е контрола на дишењето. Ако имате контрола на дишењето, имате контрола на мислите, а исто така и стомакот е поврзан со мозокот. Тоа е интересно, ние тоа не го знаеме, меѓутоа, ако добро функционира стомакот, ќе функционира и добро мозокот и нема да има проблеми. Ако добро ве разбрав, препорачувате во поодминати години особено ја препорачувате? Не туку од најмала возраст? Затоа што рековте дека особено добра и бенефити има големи за повозрастните. Не, напротив, многу млади луѓе доаѓаат кај нас, затоа што крија јогата, вие морате да одите инаку на часови, морате да одите на секоја недела, а крија јогата кога ќе ја научите како техника, можете да ја вежбате секое сабајле, препорачуваме и наутро и навечер, за да се денот да ви помине полесно и така натаму. Не, во крија јогата се повеќе и повеќе доаѓаат млади луѓе. Можеби јас сум од постарата генерација. Стереотипите се рушат. Добро, а кога се мажите и жените во прашање, обично жените беа репрезент за јога техниките. Така. Сега е поинаку. Па ми се чини дека улогата на жената во сите општества, не само во македонското општество, туку и насекаде во светот, е важна улога, затоа што жената го држи семејството како мајка, го носи детето, а јогата значи единство како мајка и дете. И ние сите сакаме да не сакаат, сите сакаме да бидеме признаени она што го работиме. И со текот на времето, со текот на вековите, мажите беа многу доминантни, а сега доаѓа до подрамнување. Може би едно известно време на жените им беше многу напорно, меѓутоа сега се свестуваат и така почнаа преку вежбање на јога и преку наоѓање своји патишта да најдат самодоверба во себе, затоа што не можете да нешто извлечете од другите или мажите да ви дадат признание ако ја немате сигурноста во себе, а значи реков ако се исправите, тогаш и срцето работи подобро и белите дробови работат повеќе, мозокот работи подобро, така што на сите полиња сте поприсутни овде и сега, така што
ќе го добиете она признание што го бараме жените, кога ќе дојде до израмнување, не исилено израмнување, меѓутоа кога свеста на жената ќе порасне, а тоа се случува сега, не глумење на свест, туку природна свест, тоа не учи крија јогата, затоа велам дека е филозофска, тогаш ќе дојде до подрамнување. Многу убав начин го завршуваме разговорот, ви благодарам. Значењето на жената од самото, ќе ја вклучам и Кристина Колишката тука, од самото раѓање има големо влијание. Што би правеле мажите без жените? Веројатно ништо. Да, веројатно ништо, колеги, што би правеле? Молчење. Сите мудро молчат. Сите мудро молчат. Сакав да прашам, еве, кога зборуваме за јогата, колку е добре дојдена крија јогата за медиумските работници? Нашето секојдневие е навистина и бурно, имаме многу стресови, не само ние кои што сме пред камерите, туку и една бројна екипа која што во моментов ја реализира емисијата. Колку крија јогата би ни била добре дојдена за да најдеме начин како да направиме рамнотежа меѓу телото и духот? Токму јас исто бев новинар и долги години работев. И кога се враќав понекогаш од некој семинар навечер, поготово колегите од Македонската радио и телевизија кои беа во Дојче Веле, са бајле кога ќе ме видеа дека се враќам од некој семинар, мислеа дека некаде одам по криви линии, меѓутоа јас одев на јога за да добијам енергија, за да се смирам и за да можам како уредник да ја совршувам својата работа. Тогаш може да договориме еднаш неделно или еднаш месечно како вам ви одговара да направиме час со вас заедно со нашите колеги. Може така. Може така, секако. Секој добро ви посакам. Ви благодариме многу за гостувањето.